Почитувани претставници на медиумите, денешното референдумско изјаснување на граѓаните на Република Македонија помина мирно, без поголеми нарушувања на јавниот ред и мир. Министерството за внатрешни работи, согласно претходно направените планови и преземени активности, целосно се посвети и ангажираше во обезбедувањето на нормални услови за непречено спроведување на волјата и правото на граѓаните. Во сите случаи на загрозување на гласачкото право или нарушување на јавниот ред и мир, беше експресно реагирано, а во најголем дел од случаите сторителите беа приведени или повикани во полициска станица. До 19 часот евидентиравме дваесетина случаи, меѓу кои имаше напад на полициски службеници, фотографирање на гласачко ливче, попречување на гласање, фотографирање на гласачи и слични прекршоци. Приведени се или повикани во полициска станица досега 12 лица. Дел од овие случаи се веќе документирани и поднесени се соодветни поднесоци, а дел ќе бидат расчистени во текот на наредните денови. Сакам да потенцирам дека ова не се целосни бројки, затоа што постои можност да е регистриран, нели, уште некој случај при крајот на гласањето. Дозволете ми на крај да ви се заблагодарам и на вас, медиумите, затоа што заеднички во текот на денешниот ден придонесовме за граѓаните да бидат соодветно информирани. Благодарам.